СДСМ изгледа не знае кај оди и кај гази. А советникот наш од општина Новаци изгледа почна и да не гледа. Ако гледаше, ќе видеше барем асфалтот по кој оди и кога ќе излезе од дома. Плус тоа, треба да знае дека општина Новаци во изминатиот овој четиригодишен мандат мој има 45 километри асфалтирани локални патишта. Имаме фекална атмосферска канализација спроведено во сите села околу 15 километри. Имаме донесено чиста вода за пиење за сите села во општина Новаци. Изградивме спортска сала, повеќенаменско игралиште, а исто така и ракометни игралишта во останатите седум села. Општина Новаци секогаш работи согласно законот, максимално транспарентно и според сите процедури во интерес на граѓаните. Ако СДСМ сака луѓето некогаш да му поверуваат, треба да ги признае и види тоа што го има, а не да бара тоа што го нема. Наместо да го слуша раководството и Заев, кој ги тера само да критикуваат, нека излезе и нека ги слушне што мислат граѓаните и нека види околу себе. Доволно е тоа. Советникот на СДСМ како да не е од општина Новаци, туку од Муртино. Како инаку може да не ги види 90 реализирани проекти од програмата и уште 60 други надвор од неа?